Намалување на бројката на вработени, загаденоста на воздухот, изградбата на згради, беа главните теми на средбата помеѓу градоначалникот Стефан Богоев и новинарите. Наместо голема прослава, градоначалникот одлучи денот на општината 3 ноември да го одбележи на поинаков начин, во друштво на новинарите и со свечена седница. Прво сакам целосно да демантирам одредени обвинувања од одредени политичари и медиуми дека ние нешто сме направиле противзаконски или некого сме избркале. Никој не е избркан од работа. Се работи за 42 лица на кои што договорот за ангажман работен овде во општината им е истечен. Се работи за добар дел и луѓе кои што и воопшто не оделе на своето работно место, а земале плата од општинската каса, која што при тоа е во потешка состојба. Не се работи воопшто за никаков политички реваншизам, нити за било каква слична приказна. Едноставно, ова се луѓе кои што дел не оделе на работа, а земале плата, а дел биле на ангажирани со договор на дело на позиции на кои што нема потреба во моментов да бидат, бидејќи и онака е пренатрупано, едноставно договорите се завршени и не се продолжени. Чисто за споредба за граѓаните, Општина Аеродром, која може би и поголема по жители од Општина Карпош, има половина од оваа бројка. Така да верувам дека Општина Карпош е една од превработените општини во Република Македонија, која што ќе видиме со текот на време дали на вистина имало потреба од толкава бројка на вработени или не. Планираме сериозно заедно со градот Скопје и со Министерството за животна средина да превземе итни мерки за намалување на загадувањето на воздухот. Планираме да формираме и тим експертски кој што ќе треба да ги разгледа сите спорни детални урбанистички планови, а она што како проекти го планираме за наредната година ќе бидат проекти кои што треба да го решат паркирањето, проблемот со паркирањето кој што го имаат граѓаните на општина Карпош во одредени делови. Заедно со Агенцијата за млади и спорт почнуваме и проект за еден од реонските базени, за фитнес зони, паркови за миленици и слично, тоа ќе бидат приоритети во наредниот период. Ова беше прва официјална средба на новинарите со новиот градоначалник. Како што истакна и тој, истите ќе продолжат и натамо. Општина Карпош секогаш ќе биде отворена за медиумите со кои и се очекува добра соработка.